Пријателска и конструктивна средба со Сотир Лукровски, кандидат за градоначалник на општина Карпош, и пратеникот Тони Јаревски. Разговаравме за претстојните локални избори, за важноста на визијата и одговорниот пристап во управувањето со општините. Карпош заслужува нова енергија посветена на граѓаните, чесна и ефикасна локална власт. Разговаравме за важноста на визијата и одговорниот пристап во управувањето со општината. Има ли понудено овој човек програма, на пример, или некој проект за Карпош? Има ли нешто напишано до сега, не знам? ВМРО-ДПМНЕ 4 години, сега ќе ви кажам. Има еден советник, предложи сферно огледало на една раскрсница у Бардовци. Друг предложи од овие да се гробишта до куќи. Да, и тој истиот советник знае знак на надвожњакот колку тона можело да проаѓат, ете тоа се три предлога. Аз се извинувам, и оној Роберт Велјановски предложи катна гаража во Карпош 1, ама немаме урбанистички план. Е, толку се нивните предлози. А инаку ова, гледам, заслужува, Карпош заслужува нова енергија. Ова, ми Министерството за финансии ептен дојде со нова енергија. 7 милиарди евра не задужи. Ептен ни внесе оваа нова енергија. Па значи и у Карпош планираат таква нова енергија.